Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја одржа редовната крводарителска акција. На денешната крводарителска акција беа собрани над 20 единици крв. Акцијата се реализира секој последен четврток од месецот и е во рамки на програмата за крводарување за 2024 година на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денеска во просториите на Црвениот крст се реализира редовна крводарителска акција за месец февруари. Ова е втора планирана акција за оваа година. Акцијата започна во 8:30 часот и е планирана да трае до 14 часот. А во моментот има дарувано 15 крвни единици, секако акцијата е сѐ уште во тек, така да очекуваме дека до крајот ќе заврши со некои од 20 до 25 крвни единици. Сакам да изразам голема благодарност на сите дарители кои денеска ја посетија оваа нашата организирана акција, иако овој месец ја организиравме една недела порано од тоа што е вообичаено, и сепак, нели, даруваа крв и со тоа помогнаа во спасувањето на човечки животи. Крводарителската акција се спроведува во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип, а истата е отворена за сите граѓани на општината кои доброволно сакаат да даруваат крв.